Во центарот «Во мојот свет» моментално се спроведуваат третмани на вкупно 124 деца. При посетата на министерката Тренчевска беше потенцирано дека бројот на деца кои имаат потреба од ваква терапија секојдневно се зголемува. Следната средба на лидерите на Србија и Косово во рамки на дијалогот ќе се одржи во Охрид на 18 март. Подобрување на менталното здравје на граѓаните во Охрид преку психосоцијално советовалиште. ГРК Охрид денес на домашен терен ја пречекува екипата на Алкалоид. Викендов активни ќе бидат и фудбалските второлигаши. Времето утре облачно со дожд и температура до 7 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.